И покрај неповолната хидролошка состојба ќе обезбедиме вода за наводнување на полињата во Кочанскиот и Овчеполскиот регион, користејќи ги капацитетите на хидросистемот Брегалница. Ова го изјави извршниот директор на Акционерското друштво Водостопанство Филип Филиповски на денешната пресконференција што ја одржа во општина Чешиново, Облешево. Вода за земјоделците во хидросистем Брегалница ќе има. Рестрикција нема да има на водата, но вториот наш апел е да таа вода која сега ја имаме, имаме некаде 80 милиони метри кубни вода во акумулацијата, мора да ја штедиме. Значи, и земјоделците, и вработените во АД Водостопанство мора да се вклучат во рационално штедење на водата која се користи за наводнување. Зошто го кажувам ова? Затоа што ние како АД Водостопанство формиравме оперативен тим, секојдневно луѓе од дирекцијата од Скопје ќе бидат присутни, наши колеги овдека, за секоја хидравлична целина одредивме луѓе кои ќе бидат задолжени, ќе имаме телефонски броеви каде можни несакани дејствија и насочување на водните ресурси би биле залудно потрошени во Брегалница или во другите реки, се со цел сите расположиви количини на вода да се стават во функција на земјоделците од Кочанско и од Овчеполието. Мора да потенцираме дека и Овчеполието е составен дел на хидросистемот Брегалница. Според прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи постои поволен период, што според Филиповски треба да помогне во полнењето со вода на акумулацијата Калиманци. Нагласи дека состојбата во Акционерското друштво Водостопанство е лоша и ќе се прават напори за надминување на проблемите. Состојбата во која е затекнато водостопанското претпријатие со пет неисплатени плати, со сите хаварисани возила, без ниту едно возило во подрачна единица и без ниту еден багер. Изминатиот период обезбедивме санација на сите возила, обезбедивме сега и покачување согласно новите решенија што се постигнати со синдикатот, линеарно зголемување на платите на сите вработени. Одредени вработени ќе бидат и наградени во овој период, кои ќе се истакнат во своето работење, кои ќе се посветени на дејноста. Ископавме 70% од, исчистивме, односно од каналите, што не е мала работа во услови на целосно хаварисен систем во АД Водостопанство. Тука мора да потенцирам, ни помогна и владата, ни обезбеди пет плати за вработените во Водостопанство. Се обидуваме финансиски да се стабилизираме, се обидуваме кадровски да се доекипираме, меѓутоа верувајте дека она што го затекнавме и она што се обидуваме да го поправиме во самото претпријатие, не е мала работа. Во обраќањето кон земјоделците, Филиповски нагласи дека само вработените во Водостопанство смеат да ги насочуваат и да управуваат со водните ресурси, а секое друго недозволено дејство ќе биде законски санкционирано. Дополнителен проблем за овогодишната наводнителна сезона е што минатата година непотребно биле испуштени околу 20 милиони кубни метри вода од браната Калиманци. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.